Ало, па што муцаш на телефон, бе, говедо едно? Што муцаш, кажи ми? Кажи ми, кај си, смести да дојдеш дома. Нема интернет дома, ништо не работи. Во опера, во... У опера и балет. А ти дали си нормален, бе, за шо рембав ја 40 години, за сега да ми кажеш дека си балерина? А кој е на телефон? Молим, не знаеш кој е на телефон. Е, па кога ќе дојдеш дома да бараш 200 денара за кафе кај мајка ти, тогаш ќе ти кажам кој е на телефон. Тогаш кога ќе ти влезам со шамари, кога ќе цвилиш онаму детска, ќе молиш да те брани мајка ти, тогаш ќе ти кажам кој е. Господине, не сум ја вашиот... Абе, ти си едно говедо, едно непрокопсано говедо од оние брските, знаеш што мора да го шибнеш за да слуша. Слушај ме сега, вака, еј, пола сат збориме, уште ми немаш ни Нова година честитано. Знаеш ли како сум нервозен, на мајка ти овде измести си, излезе на кафе, сакам да гледам бешки валцер овде, да не мислат луѓето дека сум неписмен. Одма да си дошол да наместиш, дали ме слушаш? Треба комисар овде и плеам овие сијалички.